Денес во склоп на Основното училиште „Даме Груев“ во село Ерџелија беше отворена балон сала, која на учениците од ово училиште, како и четирите подрачни, ќе им овозможува непречено да имаат спортски активности. За оваа сала потрошивме околу 9 милиони денари средства од буџетот на општина Свети Николе, со кои што се надеваме дека ќе допринесеме за развој на спортот и спортскиот дух во ова населено место, а исто така и од населените места кои што гравитираат кон општина Ерџелија, Мустафино, Кадрифаково, Анзабегово, Пеширово и така натаму и така натаму. Според лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски, општина Свети Николе е доказ за тоа како треба да работат општините. Градоначалникот на Свети Николе заедно со тимот овде покажува исклучителна посветеност, храброст, чесност, работливост и можам да кажам дека огромен процент од програмата која што беше ветена за време на минатогодишната кампања за локалните избори веќе е реализирана. Еден таков објект е и оваа спортска сала која што ја гледате тука позади. За годината која претстои, градоначалникот Дејан Владев и прокрај намалениот буџет најави многу нови проекти.